Црква Свети Никола, село Будимирци, 19 век. Црквата во селото Будимирци е посветена на еден од најпочитуваните светители. Старата камбанарија и помошната просторија, трпезарија. Црквата е еднобродна, со правоаголна основа, изѕидана од делкан камен и варов малтер, малтерисана и обоена. На исток е полукружната апсида, која од надворешната страна е расчленета со слепи аркади и полустолбови. Во црквата се влегува од запад и од југ. Над двата влеза изведени се полукружни ниши, кои што се малтерисани и живописани. На западната ниша насликана е допојасна претстава на Свети Никола, а на јужната Света Петка. Некои проучувачи сметаат дека постарата црква била посветена на Света Петка. На јужната и западната фасада на црквата изведени се отворени тремови. Црквата била тешко оштетена за време на Првата светска војна и оттогаш повеќе пати е обновувана. Иконите, иконостасот и живописот се изработени во приближно ист период. Кај една од иконите постои годината 1885, како и иницијалите на зографот Д. А. З., Димитрие Андонов Зограф, кој потекнува од село Магарево, Битолско, и е заслужен за украсувањето на многу преродбенски цркви. Живописот во црквата зачуван е во својата изворна состојба, односно од 1888 година. Сигнатурите кај сцените се испишани на словенски јазик. Заради просторноста на црквата, распоредот на живописот е изведен на класичен начин, типичен за периодот на 19 век.